Прв пат 42-ра година бевме ученици во седми клас на Штипската гимназија, тоа е сегашен трети клас. И Ацо и јас и уште еден двајца школски другари се договоривме да напишеме на табла дека не веруваме во Господ. И то пред часот по веронаука. Се разбира, Ацо ги напиша тоа, за тука се гледат неговите писателски способности. И кога дојде професорот по веронаука, а тоа беше попот Методија Гогов, подоцна стана нашиот архиепископ Михајло, тој прочита тоа што пишува на табла и праша кој е. Не се рече кој е напишал, меѓутоа Ацо беше напишал, тој после извесно време и разбра дека Ацо напишал, го викна, разговараше со него, но ете, тоа беше првата случка. Ние пред тоа требаше да излеземе у партизани цела група, меѓутоа настрада првата група, така да моравме да полагаме матура. И задача беше, бидејќи пак ние во лето после ќе излевавме во партизани, да мораме добро, што подобро да ја поминеме матурата, да не се рече после, еве, видите какви се тие што отишле у партизани, то се најлоши деца и така натаму. Јас, пошто бев ослободен, добив задача да ги спремам двајца други кои требаше да полагат, а то беше Ацо Шопов и Панајот Димитров, Таки го викавме. И сега ја на брзина им диктирам некои основни појмови. Например, од германски требаше присвојни заменки и пак Ацо пишува во свеска, за да после си го научат. И мене одека ми текна, вика, mein, dein, sein, и продолжив notre, votre, leur. Во второто е на француски, се разбира. Ацо го напиша, погледа и се сети и почна да се смее. Другиот другар не му ни текна. 1982 година, Ацо тогај беше на клинички центар, ја бев во Винча, се уште, и дојдов од Белград, и заедно со Фирус Назим, кој што исто штипјанец, другар со Ацо, се договорив да го посетиме. Го посетивме во собата. Ацо тогаш не можеше да зборува, беше се уште малку покретен. Се стискавме за раци и он имаше блокче и молив и пишувавме. Ние му нешто ќе му напишеме, јели, за он да одговори. И во еден момент јас му го зедов моливов и напишав mein, dein, sein. Он зеде назад, се насмеа и додаде notre, votre, leur. Излегов после со Фирус заедно, беше звезда на ноќ. И си реков, навистина нема Господ. Оти да имаше, таков човек не ќе завршеше вака.